азилантите не смеат да работат додека чекаат одлука за азил. И сега кога ги имаат британците сите овие фактори на ум, затоа размислуваат за некои вакви решенија како еве кампови на страна, кои што би служеле како некои привремени престојувалишта за мигрантите, бидејќи додека ги чуваат во државата не може да црпат економска корист од нив. Но се покажа од примерот меѓу Италија и Албанија, кој што мислам дека беше доста експониран во јавноста, значи таму веќе неколку години постои ваков тип на камп, кој што не функционира најдобро. Мене ми личи дека ако воопшто ова се случи, би било само како привремено престојувалиште, додека да се донесе одлука по апликацијата за азил или додека правно да се протурка, значи, самата депортација во матичните држави, а не дека тие мигранти навистина би останувале и би биле потоа интегрирани во Македонија. Иако Македонија, се разбери, треба да размисли за привлекување што е можно повеќе работна сила од странство, но веројатно не на овој начин.